Од почетокот на оваа недела, градежна механизација на претпријатието Гранит го започна поставувањето на земјениот насип за тампонирање на патниот правец што директно ќе ги поврзува Облешево и Чифлик. Се работи за локален пат што и досега го користеше местното население, но тој беше макадамски и во многу лоша состојба. Според изведбениот проект, се предвидува со неговото комплетирање коловозот да биде модернизиран, односно да се постави и асфалтен слој широк 3,5 метри. Носител на проектот за изградбата на патниот правец меѓу двете села е локалната самоуправа на Чешиново Облешево, од каде истакнуваат дека е испочитувана потребата на жителите за пократка сообраќајна комуникација. Изведувач е Гранит со должина од 1600 метри. Ќе биде ова локален пат со тоа што ќе го ослободиме патот М3 и за подобро функционирање на земјоделската механизација кон обработливите површини. За изградба на патот ќе бидат потрошени околу 20 милиони денари, средства што се обезбедени од Бирото за рамномерен регионален развој. Претставници на изведувачот на градежните работи рекоа дека со оглед што станува збор за релативно лесен терен за кој е потребна само мала интервенција, може да се очекува оти изградбата ќе тече според планираните рокови. Се најавува дека патот меѓу Облешево и Чифлик ќе биде целосно готов и предаден во употреба за околу два месеци.